Основното училиште Раре Катовче со пригодна програма и положување на свежот свеќе пред бистата на херојот Раре Катовче во дворот на училиштето го одбележа патрониот празник. На програмата за одбележување на патрониот празник директорот на училиштето Драган Трајчев им додели благодарници на ученици кои што учествуваа на литературниот конкурс и твореа на тема за Тебе Борецу. Потоа тоа искористи приликата да го честита патрониот празник на училиштето на сите вработени ученици. За ликот и делото на Раде Кратовче во изминативе децени имаме многу говорено. На денеска имам потреба повторно да се навртам на неговото дело, бидејќи некои се обидуваат неговата саможртва да ја негираат. Имам потреба да се обратам од ова место и да кажам зошто овој млад човек взел оружје в рака и заминал в планина, оставајќи и својата сопруга и неговите деца. Имам потреба да кажам зошто овој човек земал оружје в рака да се бори против фашистичките окупатори. Зошто овој човек на само 33 години загина? Одговорот е еден и единствен за слободна и независна Македонија. Денеска сум многу горд, не затоа што сум дел од раководниот тим на најстарото училиште, туку затоа што сум дел од еден тим на училиште кој што е извор на писменост, извор на знаењето. Горд сум на моите колеги кои што вложуваат огромни напори да ги научат моите ученици да стекнат знаење и вештини. Горд сум на учениците кои што постигнуваат одлични резултати на општинско, регионално, на државно ниво, освојувајќи први награди. Вечна му слава, честит нека ни е патрониот празник. Благодарам. Свежот свеќе пред бистата на Раде Катовче во училишниот двор денеска положија и представници од локалната самоуправа на општина Кочани и градоначалникот Љупче Папазов, семејството на Кратовче и од сојузот на борците на народно-ослободителната борба. Во уметничкиот дел од програмата настапи училишниот хор со неколку композиции. Одбележувањето на патрониот празник на основното училиште Раде Кратовче заврши со положување на свежо цвеќе на спомен бистата во паркот на Револуцијата во Кочани, каде делегација од општината, вработените во училиштето и му дадоа почит на Раде Кратовче и на Љупче Сантов.